тоа не се директно нивни пари на сметка кои што тие веднаш ќе ги префрлат. Значи, тоа се финансиски институции кои што ќе учествуваат и фондови кои што ќе учествуваат во финансирањето. Не препознавате конспиративни? Со конспиративни може да има, али тие врзани се со политики. Значи, се гледа дека овде корупцијата метастазирала во сите пори на општеството. И тоа не е моја констатација. Ист таков договор како што Македонија има потпишано со Фронтекс, во таков контекст се разговара и со Велика Британија за нивно учество, бидејќи тие се сега надвор од Европската унија. Ако официјален Лондон побара од нас правење на бегалски кампови, дали ние сме подготвени да прифатиме бегалци? Таква клаузула во никаков договор не би прифатиле. Со добра волја една политичка средба меѓу двете влади, на која што, нели, да видиме до каде се меѓусебните односи како добри соседи, можеме да потпишеме и нов протокол. Најскапа цена плати СДСМ, што дозволи некој да игра фудбал, а да вика дека албанците се со нив афирмирани. Како животот знае да ни мавне шлаканица секој пат кога мислиме дека знаеме сѐ. И одново да не врати на клупа за пак да учиме. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.